Со настап на пролетта во областа на сообраќајот, континуирано се зголемува бројот на мотоциклистите во Тетовско-Гостиварскиот крај. За разлика од другите градови во Република Македонија, во Тетово носењето на кацига, што е задолжителна и законска обврска, претставува реткост. Некои од нив мотоциклот го управуваат без проверка на техничката исправност и без соодветна сообраќајна дозвола, а некои организираат и изведуваат непријавени мототрки, со што во голема мера се загрозува и безбедноста во сообраќајот. Секторот за внатрешни работи од Тетово неделава во голема мерка ги засили планираните контролни активности на улиците и патиштата во Тетово и околните населени места, информира портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Во вчерашната акција спроведена во градот, најпрво се контролирале мотоцикли кои деновиве ги има во сѐ поголем број во областа на сообраќајот. При тоа биле откриени вкупно 20 прекршоци. Осумина мотоциклисти управувале без заштитна кацига, седумина без дозвола, двајца без регистрација, а исто толку со несоодветна дозвола, додека еден позајмил мотоцикл од друго лице. На 12 од прекршителите изготвени им се платни налози, а на осумина дадени им се покани за наплата на казна, која зависно од видот на прекршокот, изнесува од 35 евра за неносење на заштитна кацига до 500 евра за управување нерегистриран мотоцикл. Во вториот дел од вчерашната акција се контролирани брзината и откриени биле вкупно 18 прекршоци, од кои 11 пречекорување во населено место и управување со брзина од 10 до 30 километри на час, три над 30 километри и четири пречекорување надвор од населено место до 30 километри. Овие прекршоци санкционирани се со три платни налози, 14 покани за наплата на казна и една со писмена опомена. Во вчерашните активности исто така констатирани се и 10 други видови сообраќајни прекршоци. Зачестени контроли на мотоциклистите ќе има и во наредниот период во Тетово и Тетовско, и непочитувањето на сообраќајните правила, прописи и закони нема да се толерира и против прекршителите ќе бидат преземани санкции, предупредуваат од Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово.